Во изборната програма за периодот 2017-2021 година, граѓаните во населеното место Видовиште можат да очекуваат нешто на што беа навикнати во изминатиот период за време на нашата работа, а тоа е голема посветеност и доследност во исполнување на ветувањата, конкретни проекти и рокови на реализација на проектите. Во новата програма има многу проекти кои уште повеќе ќе го разубават Видовиште и ќе го направат подобро место за живеење. За многу кусо време ќе започнеме со проектот целосна реконструкција на Домот на културата. Проектот опфаќа промена на покривната конструкција, промена на прозорците и вратите, термофасада, нова електрична инсталација, поплочување, уредување на наменските простории за пензионерите, канцеларија на Младинскиот совет, канцеларија на местната заедница, клуб на пензионерите, просторија во која ќе бидат изложени етноекспонати, целосна реконструкција на деловниот простор и слично. Со цел да обезбедиме поголемо количество на вода за пиење, ќе изградиме бунар за вода преку дупчење на една бушотина од кој ќе се полнаат постојните резервоари. Бидејќи подземните води ги има во изобилство, ќе успееме да ги задоволиме потребите. Имаме и проект изградба на полска чешма во атарот на Видовишко поле во местото викано Видовишки брод. Со овој проект ќе ја задоволиме потребата од разладување и консумирање чиста и свежа вода за пиење на земјоделците при обавување на полските работи. Во делот на патната инфраструктура, за полесен и побрз пристап земјоделските површини, изработивме проектна документација за изградба на еден полски пат од местото викано Видовишки гумења до местото викано Друмот во должина од 850 метри. Исто така, предвидовме проект реконструкција на патниот правец Зрновци-Видовиште, кој опфаќа и проширување на трасата со цел да обезбедиме ефикасна и сигурна патна инфраструктура. Изработивме проектна документација и за изградба на уште два моста за премин на моторни возила на реката Видовишка со цел да обезбедиме непречено и безбедно поминување преку реката. Со цел да ја олесниме и поттикнеме мобилноста на луѓето, предвидовме изградба на нова улица во населениот дел од левата страна на реката Видовишка во должина од 450 метри. Со поддршка на граѓаните на село Видовиште и нашето докажано одговорно и домаќинско работење, сите овие проекти зацртани во нашата изборна програма ќе станаат реалност. Во изборната програма за периодот 2017-2021 година опфативме неколку крупни проекти и за населеното место Мородвис. Тоа се промена на покривната конструкција на Домот на културата, изградба на уште еден мост на Морошка река за моторни возила, изградба на локален пат од село Мородвис до археолошкиот локалитет Манастириште во непосредна близина на манастирот Свети Симеон, изградба на улица која води до археолошкиот локалитет Црквиште и многу други поситни проекти. Во оваа пригода отворено им ветувам на граѓаните во село Мородвис, како во изминатите години, и овој пат целосно ќе се посветам на реализација на проектите кои се предвидени во село Мородвис. Ви благодарам.